Почитувани сограѓани, почитувани претставници на медиумите, претставува особена чест и задоволство еве денеска да ја започнеме кампањата од ова култно место во Прилеп, од плоштадот Методиј Андонов Ченто, кој што е лик кој што претставува почеток на оваа држава, така и еве символично одовде почнуваме со секоја кампања од ова место, како што реков, култно во градов. Ова нема да бидат избори само за битка кој би ги победил. Ова ќе бидат избори кои што ќе значат секојдневие на секој еден прилепчанец. Ова ќе бидат избори кои што ќе донесат подобри улици, подобри училишта, подобри здравствени установи, подобар живот за сите прилепчани. Овие се избори кои што ќе ги започнеме со чувство на сигурност. Сигурност дека имаме одличен тим, сигурност дека имаме уште подобра програма и сигурност дека ќе ја добиеме најсилната поддршка од владата на Република Македонија, предводена од претседателот Христијан Мицкоски. Особено ми е чест што денес на овој почеток на кампањата го имаме за наш гостин вице-премиерот и министерот за транспорт и врски, кој што не е случајно тука. Инфраструктурата е еден од нашите основни приоритети кои што ги имаме во Прилеп. Слушнавте и од неговата изјава дека клучно е она што ќе го прави владата, автопатот кон Битола, завршување на експресниот пат кон Скопје, но тоа е само еден чекор. Ние ветуваме програма со која што прилепчани ќе добијат подобар живот. Стојам овде пред вас и давам збор дека ќе имате градоначалник кој што е достоинствен, чесен, кој што работи и слуша за секој еден граѓанин. Јас сум вашиот човек. Јас сум човек од Прилеп и човек за Прилеп. Барам од вас поддршка, заедно да ја започнеме оваа кампања и да ја изводиме напред, затоа што вистинскиот избор е овој и тоа е патот за иднината на нашите деца.